sabotno popladne ste zajedno s nas na frekvencijata na radio Belo 96,8 FM. Ја продолжуваме нашата емисија. Се надевам дека секоја сабота ви се допаѓаме се повеќе и повеќе и дека со нетрпение очекувате нашата заедничка средба исто како и јас. На почеток да си поздравам студио Мона, салонот Мона за коса. Таму може да си појдете слободно за било кои услуги што ви интересират, затоа што е салон уникатно дизајниран со професионален прием. Има и специјална селекција на производи и искусни мейкап артисти, експерти за фризура, маникир и педикир, пресотерапија која е единствена во нашата близина. Сум пробала, навистина е одлично. Немој да се мислите воопшто дали да појдете да пробате, слободно. Шекерна епилација исто сум пробала и навистина резултатите се зачудувачки. Јас не верував дека има толку прорачување и на влакна и ќе се видите рад за цело лето. Секако сега денеска време во нешто не ни е баш добро. Малку ни е тмурно, али се ближат сепак сончеви денови, ние девојките секогаш сакаме да сме си средени како што треба. Исто така има и обична депилација. Има јапонско исцртување на веги, а може да си направите резервација на телефонскиот број 077-64-00-54. За сите вие кои што сте прашувате каде се ноѓаат, тие се ноѓаат на 50 метри од хотелот Кристал Палас. Слободно појдете, закажете си, како што кажав, таму е уникатно дизајниран и имате професионален прием, каде што може да се опуштите едноставно, да не мислите на ништо, а појдете да уживате и да си видите како кралици третирани. За денес во мојава емисија пак сме сами со Никола, на жалост. Некако не остават гостиве секогаш сами да си видиме овде како во студио, али сепак забавата е неминовна заедно со нас. Денеска од Скопје ми се Дарко Билбиловски и Данијел Чапар. Ва, момци, како сте ми? Добар ден. Добар ден. Иако мене ми е добро утро, сега не знам за вас. За кого како и за мене до некаде. Добро утро, до пред 40 минути. Дали си се напијавте кафенце, имавте време? Секако. Јас да, искрено, јас сум станал тоа што до 8.30. Мене ме разбуди еден убав будилник, мојата черка, така да буден сум што до 8.30. Да, за сите вие што не знаете, Дарко е од Скопје, исто така си и со работа зафатен, не си како нас уметници кои сме само на таа страна без работа сега. Ти сакал, не сакал, мораш да бидеш буден. Буден сум и дури со отворени очи и сонувам кога ова чудо ќе се трне од кога овој лош сон ќе помине за сите нас, без разлика на тоа колку професии имаме. Еве сега и ти не си само со една професија, така да знаеш многу добро како е. Покрај тоа што пееш и водиш емисија, така да може би исто така добро ме сваќаш што значи да се биде буден од сабајле. И така. Да, али јас сепак сум привилегирана што ми е само еднаш во неделата. Ако, добро. Да, али се привикнувам. Полека се привикнувам. Се надевам подочнасиве добри ми се денеска. Јас ти кажам дека ние не те гледаме. Тоа ти е можност да си откриеш и друга работа, што можеш друг талент да си откриеш. Да. Да, јас секако сум благодарна на оваа чест што ми окажа од Радио Пела за да водам емисија, затоа што навистина не е мала работа, е поголема одговорност. Мислим, за секоја една работа си мислиме дека е нештото лесно и дека можеш да си влезиш, да си запловиш, али кога застануваш и кога треба да одговориш на некоја задача, не е баш така едноставно. А за почеток да ве прашам, дали вие би мислевте некогаш дека јас би застанала на овој начин позади микрофон да водам емисија, зашто со вас заедно го имав првото искуство во радио, кога бевме гости во Австралија? Јас искрено мислев дека, уште кога те видов на заедно кога гостувавме, имаш предиспозиција, имаш таков став за да седнеш и зад микрофонот, и да со некого да направиш чисто и интервју и што се вика две речи муабет. Секогаш ти беше огнено крштевање Австралија, очигледно ти дадоа таму малку повеќе простор и осети на себе на сама да видиш како е да си во етерот, да имаш одговорност да зборуваш и притоа да
си свесна дека од другата страна има публика која што слуша и која што оценува, например. Ми се допаѓаше водителката, водителот или пак гостинот добро зборува, добро се вклопува во емисијата, добро знае да ги строчи работите, така да имаше веќе едно огнено окрштевање во Австралија. И ништо не е случајно на крајот од криштата, кој ќе се помислам дури некои ситници што ни се случуваат, па и тие не се случаја, а каму ли и тоа. Ама ајде, Сорет, да те оставиме тебе да ја водиш емисијата, бидејќи тоа, колку што можам да слушнам од претходните емисии, ти одлично го правиш. Ови благодарам. Сега ќе помислат слушателите и оние кои не пратат на социјалните мрежи, си вика гости што и се најблиски само за да ја фалат на почеток. Зашто до сега стварно сите ме и пофалија, мада што јас се ги знам грешките и секогаш кажувам извинете на некои си грешки што си ги направивме во емисијата, али сепак ова оди во живо. Немаме време ништо да ни да преправиме со Никола. Ако направиме некоја грешка, наша сие си стоиме позади грешката, гордо си носиме, али сепак си се поправаме од емисија во емисија и се надевам дека тоа и кај слушателите и кај гледачите кои не гледат и кои не пратат го забележуваат нешто тоа и дека сум јас исто и поопуштена и во разговор и во прашања и од секогаш кажувам, што самата прва емисија кажав дека сакам ова емисија да биде од забавен карактер, едноставно да се дружиме и да си направиме муабет како што ние секогаш знаеме. Колегијално да си седниме, дали уз кафе, муабет или уз некој ручек, да ни помине едноставно лаганица емисијава. Опуштена атмосфера да направиш, да му ја доближиме сликата на слушателот и нормално и она атмосфера што може да се долови кога сме опуштени, кога сме во една нормална ситуација, да ја осети слушателот практично она природно, да го осети она природно несување меѓу колегите и се што е спонтано и добро, а сепак е професионално. Те разбирам многу добро. Така да, одлична идеја имате. А и радиово ми носи многу прекрасно име, Пела е многу суштинско име, така да тежи името. Внимавајте и работете убаво. Се шалам, знаете ви да работите. Него прекрасно ви името, искрено. Епа ви благодарам многу за пофалните и за убавите зборови. Сега на почеток би сакала да ве прашам, малку да доближам и до публиката, да си кажите кој е Даниел Чапар, како започна со музиката? Даниел Чапар сум јас, лично и персонално. А со музиката започнав на моја 7 годишна возраст, пошто сепак и татко ми е професионален музичар. И ја видов од него, сакав, имав желба ја да почнам да свирам. И првите тонови, основни тонови, првите ноти ми ги покажа токму тој. Првин јас почнав со забавна музика, што уште и ден денеска ја свирам и напредувам околу тоа. Но после, пред пубертетот тука некаде, сакав да се заинтересирам и околу народната музика. Влего во тие води, ме интересираат доста инструментална музика, импровизации и затоа слушам многу музика во смисла на од другите земји, од нашите соседи исто, Србија, Бугарија, Греција, но нормално во корен ми е македонската музика. Трето одделение, второ одделение, веќе имав неколку гостување на телевизија. Тоа ми беа првите искуства околу телевизија. Кога ќе идам во школа, сите ми дава аплауз, ме почитуваа како музичар, уште тогаш. И прекрасно искуство. И после понатака почнав и со свадби, почнав со крштевки, со татко ми, со неговиот оркестар. И после почнав и сам самостално да работам и дојдовме до контакт со господин Дарко Билбиловски и со него сме сега во контакт, во соработка и така. Ја не можев да замислам поинаку да ве склопам или да ве ставам одделено, некако ве запознав двајцата на стварно еден малку поинтересен начин што ќе му откриваме подоцна на нашите слушатели. Тоа би рекол ја прекрасен момент. Да, и баш ми е драго што беше обострано. А ти си бил, значи, Даниел, како што забележав, и малку привилегиран по некој си моје мислење, зашто е стварно многу полесно кога од дома имаш некој кој веќе плови во тие музички води, а ме интересира дали со Дарко бил тој случај, дали и од Дарко фамилијата дома се музичари, па и тој исто имал некоја си поддршка.
Искрено, јас не, немам никој во мојата фамилија што вака се занимава професионално со музика. Добро, татко ми ме насочуваш исто така, татко ми добро пее и одлично пее, меѓутоа никогаш не го истакнал тоа, никогаш не пласирал ништо во етерот, ниту пак нешто по, помалку сериозно од тоа или како и да е. Морав од почеток, моите ми помогна, ме подржува, тоа е факт. Почнах уште на 7 годишна возраст, отприлика, не, се извинувам, 8 годишна возраст. Кога имаше, се сеќавам дека имаше аудиција, ама тоа беше на вистина аудиција со една остра селекција. Во Скопје бира 30 дечиња за хорот Златно Славиќе. И после тие 30 дечиња селектира исто така и потенцијални солисти кои што ќе добијат песничка и кои што ќе пеат на фестивалот, не само хорот. Туку ќе се одделат со текот на времето и како солисти. Се сеќавам дека имаше од она што се уште ми е во глава, што како нешто што го памтам и што ми е чисто сатисфакција, тоа е дека имаше околу 2000 деца од цела Македонија и имав среќа да влезам во баш во хорчето Златно Славиќе, каде што имаше многу сериозна комисија, жири комисија, многу сериозни овај филтри додека се додека влезеш во во Златното Славиќе како член, како хорист, како дел од хорот, а за солисти да не правам муабет, една Летка Димовска Полизова што може би не ви значи нешто посебно, меѓутоа ако ви го спомнам, таткото на Игор Джамбазов, маестро Александар Джамбазов, тогаш добива многу, многу нормално и на повеќе значење од во сериозна смисла на зборот, колку тоа било навистина професионално. Да имаш чест да влезеш меѓу дали беа 25 или 30 деца, не ме фаќате точно за зборот, тоа беше одамна сепак. Пред скоро 29 години, 28 поточно кажано. Значи дефинитивно тоа беше на остра селекција, а подоцна исто така ме примија во детскиот хор Плетенка. Детскиот хор Плетенка кој што исто така немав никого. Се префрлив таму, таму добив и место како солист, односно делев, односно имав дует со едно прекрасно детенце тогаш, Галена која што се викаше и пеевме една песна која што преше детска народна песна. Понатаму музичарите, стручни музички лица препорачаа дека додека трае, нели, детскиот пубертет, гласот се менува и дека мора да се одмара, а после тоа имав навистина еден во една блага форма кажано трнлив пат, бидејќи саме навистина тешко Гордано и ти тоа го знаеш најдобро од себе си. Каде што почна настапи, фестивали, почна повторно период ме фати каде што морав да поминувам низ сличниот пат. Ја многу често знам да кажам, луѓе, ние секогаш како да се враќаме на некои почетни точки во животот. Таман си завршил со еден тежок пат, пак почнува нешто од поново, може би не исто, ама на сличен начин. Затоа и често си викав кога ќе ме снајде на такви работи, леле, повторно ли јас ја морам по аудиции, па повторно селекции. Не ли го поминав тоа, ама научив животот, ме научи дека патот е трнлив. Имам награди кои што за мене се сатисфакција, посебно задоволство. Морам да додадам почит, ќе почнам од таму, Гордана, ќе ми простиш што сум волку долго во излагањето. Ма само слобода, јас сум сигурна дека на нашите слушатели им е интересно се што ќе им понудиме. Се надевам, се надевам. Значи, ќе изразам едно јавна благодарност и една чест до починатиот Тодор Трајчевски. Тоа е човек, музичар, пар екселанс, кој што не напушти пред неколку дена, за жал. И тој ми направи една прекрасна песна на Гоце Фест фестивал 2007 година, каде што аранжманот го склопи тој.
и со таа песна освоив награда за најдобра интерпретација, што ми е посебно задоволство. Сум имал и први и втори награди на разни фестивали. Сум ги поминал сите фестивали кои што поддржуваат македонска музика. И наистина имам една биографија која што можам да кажам дека сум ја посакувал, сум работел на нештото и сум постигнал многу фер, многу искрено и без посебни протекции, поддржувања, сум постигнал доста работи сам. Нормално има луѓе, добри луѓе кои што секогаш ќе те подкрепат во напатот. Јутоа дека сум имал некој што постојано седел позади мене, не, тоа било периодично и тоа било нормално од се срце поради некој виделе талент, некој виделе може би желба во мене, меѓутоа дефинитивно на еден уметник е многу тежок патот и се движи вака некако од прилика, да не бидам повеќе долг, нема смисла. И ова е накратко нешто што можам да кажам. Уште еднаш изразувам сочувство до фамилијата на Тоше, односно Тодор Трајчевски, и со особена чест го зборувам, ова. Так. Јас во овие почетоци некои на емисијава сакам само на кратко да ми кажете кој од вашите први пари од првата свирка, на што ги потрошивте парите? Ајде, Данијел. Ја не памтам, ама сигурно било нешто за мене, некое нешто што ми представувало задоволство, може би, не знам, може би некој сок, може би некој сендвич, не знам, може би некоје частење со другарите во кафана или во кафич, баш нешто искрено. Така. Баш искрено, Данијел, баш искрено. Одамна било. А ти, Дарко? Јас, Горде, многу добро се сеќавам дека и ја памтам и првата свирка, првиот, дај да речем, настап. Се сеќавам дека делумно од парите одвоив на страна за професионална песна, за следна песна. Почнав да сонувам за албум и за музика, односно за моја лично CD, мој личен албум. Дел од парите се сеќавам дека тргнав за тоа, многу добро, а делумно за да ги почестам моите дома и така, понешто за облека која што ќе ми биде нека гардероба која што ми е насушно потреба за следниот настап. Многу добро знаеш дека не можеме да бидеме два пати со иста облека, барем во одреден временски период. Веднаш луѓето приметуваат и со право, тоа не е професионално. Така да јас на тој начин ги одвоив и ги разделив парите од првата свирка, од првиот настап. Се сеќавам. Можам да ти кажам свака чаш што си помислил нешто да одделиш, ја воопшто не ни мислев ништо да одделам. Ја се што имав се потрошив и ми беше некако магично што пак заработив. Знаеме, видовме во Австралија многу добро. Тоа го видовме во пракса. Затоа покасно ќе си поразговараме, а сега би сакала да ги поздравиме нашите слушатели, сите они кои не гледат со вашата песна што се представивте заедно на Гоцефест. Тоа мислам дека и последно нешто е од вас двајцата. Тоа е моја песна, тоа е песна на Тодор Трајчевски, меѓутоа јас секогаш ти го почитувам, Данијел, и го земам со себе каде и да одам, без разлика дали песната е само моја, имам и заеднички песни. Меѓутоа практично Данијел го почитувам и без разлика кој композитор да е на песната, колку и да е таа во наводници само моја, јас Данијел секогаш го земам со себе и Данијел секогаш кога има прилика, затоа сме и заедно во оваа професија и сум презадоволен. И песната беше, токму таа песна е таа, песната за Константин, која што донесе награда за најдобра интерпретација, иначе Данијел секогаш со мене без разлика на се. И ќе биде. Така, така. Да поздравуваме нашите слушатели, уживајте, драги мои.
Gordana, o sabota, malko 15 do 1. А емисијата започна во 12:15. Може да не се уклучувате на бројот телефонски 076-802-595. Ако некој случајно од вас сака некоја песна од моите гости денеска или некоја си прашање, слободно звонете. Немој да се срамите, мада што забележав дека некако од емисија во емисија си викам сите се пострамежливи, пострамежливи, а се попуштена и попуштена, па не се срам да ви кажам да слободно да си задзвоните, да си побарате некоја песна, да ви го разобавиме и може би малку сонце да внесеме во вашите животи денеска со нашава емисија, зашто време во надвор ние малку облачно. Какво е времето во Скопје? Исто, тумурно и облачно. Тумурно и облачно.
Јас морам да си кажам на почеток дека навистина ми беше чест кога ние се запознавме и што имав можност да работам заедно со вас, зашто сте навистина одлични колеги. И од нигде никаде си се запознавме, а си имавме една соработка која што мислам дека навистина доста од колегите може би можат да ни позавидат, зашто толку добро кликнавме и како професионалци обработивме цела работа и имавме еден фидбек и од гостите каде што настапувавме во Австралија и стварно сакам вака јавно да ви се заблагодарам за честа што ми ја окажавте и што имавте доверба во мене и се надевам дека не ја изневерив таа доверба од ваша страна која што ми ја окажавте. Дали знаеш дека публиката во Перт уште го памти нашиот настап? Дали знаеш дека на дочекот од ова 2021 година, се извинувам, луѓето се изјасниле дека кај се тие лани шо беа, како беше, значи 365 дена да му останеш на некого во меморија, тоа значи дека навистина сме се потрудиле. Да. И сме успеале. И мислам дека од тоа нешто нема поголема придобивка за нас како уметници. Ја секогаш кажувам, тоа е тоа што нас не храни. Идеш на некое непознато место на сосема друг континент, со сосема други луѓе, сепак се наши, меѓутоа таму е малце подруго, и се прашуваш дали воопшто ќе пасира тоа, дали воопшто ќе направиш атмосфера, ќе направиш флуид помеѓу луѓето. Но ти сепак за прв пат си го направил тој флуид, си постигнал. И тоа е апсолутно голем успех. Да. И би сакала сега да ги поздравиме сите таму затоа што буквално не пратат нас од целиот свет. И да си ги поздравиме во Австралија и Мимоза и Благојче. Благојче. И целиот тим што е околу македонската општина Вардар, целиот тој тим што беше со нас секаде што не пратеше, ако се сеќаваш на не само на нас, не само на настапите што навистина ни беа, како да кажам, една подкрепа, можеби еден ветар во грб, туку и навистина во оние дружења после и пред самите настапи ни помогна со тоа што навистина ни подарија дел од нивното време, дел од нивната енергија, ни покажа почит и љубов, каква до сега ја не сум видел, искрено. Колку е сакаат македонската музика исто. Тоа е... Колку знаат да уживаат во неја. Тоа е еден прекрасен тим, дефинитивно. Затоа сите ги поздравувам таму. Горан, потоа брачниот пар... Мишевски, така е. Сите што ми текнува, што не ми текнува, ми ги... Драган исто од радиото. Драган од самото радио Перт. Петре Георгиевски исто таму и Елена Георгиевска, пејачката позната. И сите, дефинитивно, целиот тој тим се сеќаваш многу добро. Дека направија да се чувствуваме прекрасно. Да, навистина беа одлични домакини и... Не можевме да побараме ништо повеќе, а не ни можевме да замислиме нешто повеќе од тоа тие што нас ни го дадоа кога пристигнавме таму. И навистина штета што ни се случи сега коронава на сите и што ни ја прекина таа врска на некој начин. Затоа што навистина имавме доста, да кажем, и поголеми планови, верувам и вие исто како и јас. Како се снајдувате сега со пандемијава? Па добро, види. Горде, јас искрено знам дека на музичарите им е тешко, но тоа се чувствувам со сите луѓе преостанати кои што не се музичари, кои што се од други бранши, и тие изгубија работа, изгубија блиски, така да дефинитивно се втопуваме во ова сивило сите и имам осет и чувство према сите луѓе, без разлика дали се тоа музичари или не. На крај краева, кога е вакво времето, можеме сите да работиме и нешто друго. Еве, ти си пример добар, јас, Данијел исто така, има планови, сигурно.
И навистина, може би во ова тешко време, сепак, велиш како се снаоѓаме. Научив да се чувствувам во ова време. Јас себе конкретно имам една песна која што воопшто не сум ја ни... ми седи само на ремикс, дури и спотот ми е снимен. И спотот дури ми е снимен во Малешевијата. Се вика Гавраново пиле. Ама не можам, не ми е... Не се чувствувам дека сега на народот му е баш до тоа. Еве да, имаме некои позитивни сигнали, имаме гледам некое светло во тунелот во моментов, во последниве 2-3 недели реално. И веќе да почнувам да размислувам како би ја пласирал песната и спотот. Меѓутоа до сега, ама буквално устане ми се отвараше. Буквално се чувствувам со луѓето, со сите што се околу мене, бидејќи сите тие истите луѓе се со нас, се радуваат кога пееме, кога се веселиме, кога правиме забави, и затоа решив да бидам исто така доста чувствителен и да да во овој период кога на луѓето не име до музика да ги разберам едноставно и да не им пласирам наметливо музика, да не се наметнувам, бидејќи не е таков периодот. Така да овој период така го поминавме, можеби челичејки се како е без музика, како е без публика, за жал на нас публиката ни е насушна, ние без публика сме ништо, свеки кој е вене. И сватив колку ни се потребни, сватив како да се чувствувам со луѓето, сватив колку ја сака музиката, реално, сватив колку ја сака музиката, сватив колку и да ми е тешко во овој период, колку морам да напредувам и да работам и во друго, меѓутоа музиката дефинитивно е дел од моето срце и тоа никогаш нема да го заборам. Тоа е твојата душа. Да, и тоа никогаш нема да го заборам, тоа секогаш ќе го практикувам. И тоа се во дадено време, според мене, барем горде, се во дадено време и навистина, кога малку ќе воскликне ситуацијава, јас дефинитивно веќе одма песната ја пласирам и му подарувам уште една песна на овој наш прекрасен и напатен народец во оваа наша прекрасна држава Република Македонија. Пандемијата ме научи дека сакам и дека ги сакам луѓето и дека ги почитувам, дека се грижам за нив. Јас и Даниел, кога бевме во таква ситуација, имавме ковид, јас и Даниел, и едни со други се подкрепувавме постојано психички, психолошки. Јас му се јавов на Даниел кога имаше ковид постојано секој ден, па дури се зафркававме, му викам станува од спиење. Да, викам станува од спиење на брзина да ги пиеш апчиња. Ајде немој да спиеш, знам дека спиеш, доста ти е кревет искрши, станува. И така натаму, и тој мене ми се јавува, шо преиш, како си, и така натаму. Значи пандемијата не научи пак на некои други работи. Не сближи. Да. Мене е навистина... гледај ти од самото себе си викаш, велиш, ту штета што не бевте тука. Значи, си недостасуваме едни со други како колеги, како музичари, како луѓе, така натаму и така натаму. Јас имам толку да кажам од мене. Сега, мене ми е редот. Тебе ти е редот, меѓутоа сакам да му кажам на Дарко дека ние како радио, кога... ќе реши да ја објави неговата песна дека сме тука за поддршка на македонската музика, дека пела како пела радио секогаш е тука да ги поддржи сите уметници во цела Македонија и пошироко, кај знаеме, може би и некој друг, али музиката секогаш кажувам дека нема граници и дека ние секогаш сме тука и за промоција и за промовирање на македонската музика пред се, а секако и од околу. А сега, Даниел, ти си на ред да ми кажеш и потоа да ги поздравиме нашите слушатели со една ваша песна во живо. Благодариме. Значи, Дарко си го кажа своето, ке мене сосема маце поинаку. Ке се наврата маце од предходно што правевме муабет за тоа како гостувавме во Австралија, како за прв пат. Тоа мене многу ме воодушеви, ми даде голема позитивна енергија и голема мотивација. Што ни една пандемија од корона, COVID-19, како да го наречам, не знам, не ми, воопшто не ми представуваше никаков проблем. Јас имав и едно друго патување одма после Австралија, бев во Швајцарија да свирам во еден хотел, клавирска музика, забавна музика. Така, извини што ќе те прекинам на почетоков.
Морам да кажам дека ако Дарко за тебе бил тука во карантински веденови за коронава, кога сте ја поминувале, сте се слушале, јас и ти си бевме вратени од патот Швајцарија заедно, па си се тежевме. Имаше кој да ми донеси додека бев во карантин во Скопје. И ако ми текни на хамбургер, но што и да ми текни, ти беше тука за мене во Скопје. Ние требаше да летуваме во истиот лет, ако памтиш, но ти не се пријави да летуваш во тој лет да бидеш. Се плаши. Беа само твоите колеги. Инаку, одма од кога се вратив јас од карантин, пошто бев јас и во карантин, од Швајцарија, од кај што свирев таму, и исто таму голем, многу добар успех. Многу позитивна енергија и кога се вратив дома, едноставно секој ден бев со клавиатурите и со музиката. Па имам преку 50, можеби и повеќе клипови снимено на мојот Facebook профил. Тоа е се во моментот што ти доаѓа инспирација од сите можни убави моменти доживеани. Едноставно музиката е уметност, музиката ти доаѓа само од себе. Слушаш музика, вкусуваш музика и пренесуваш музика и ствараш музика. И често се случувало во досните часови ја да уклучам синтесайзер или клавир и да снимам нешто, да ми дојде во моментот. Тоа трае денеска, што значи дека овие година и пол што сме под некоја си пандемија COVID-19, ке мене е сосема на музички план напреднато, секојдневно работам, секојдневно снимам, секојдневно творам и покрај тоа што бев еве и Дарко и јас бевме позитивни на COVID-19, меѓутоа тоа за мене ништо не представуваше лошо, напротив. Сепак таа добра волја, таа добра енергија што си доживеал влијае во тебе и твориш. Так, дали некогаш си имал проблем со комши да те пријават во полиција заради свирка? Више се навикнати, више се отрпнати, така да се име, јас дури едва и чекаат да им отсвирам нешто. Е, па баш убаво, баш убаво, баш ми е драго. Да, сега исто така и нашите слушатели, они кои не гледат, сигурен сум дека се нетрпени, очекуваат нешто во живо од вас да ве слушнат. Секако. Што спремивте за моите слушатели? Само мораме кадарот маца да го наместиме овака, колку толку да можеме да доловиме. Не знам колку ќе успееме, меѓутоа... Да, супер. Да се надеваме дека...
Ви благодарам многу, колеги, и се надевам дека и нашите слушатели, и оние кои не гледат уживо, а исто колку и јас и Никола тука во студиово, навистина си се расположив. И мене навистина уште наш морам да поновам дека стварно ми е криво зашто не сте тука, зашто секако битола нас тука ни е прилеп битола, иако го има она дека не се сакаме многу, али мислам дека тоа е од претходно останато, али навистина битола си ја сакам исто како и прилеп. Секако ќе поедевме и на кафе и до битола, без проблем. Да ве поздравам сите вие што сте заедно со нас, исто така ми кажа Никола дека не прати нашата колешка Татјана Стефановска, поздрав и до неа. И се надевам дека наскоро ќе ни биде и таа гостинка во нашето студио. Би сакала, ме подсети сега Дарко, кога ја пееше песнава, кога бевме заедно во радио и кога го кажа твоето патување во Јапонија, мислам дека беше? Или? Да, ја имав прекрасен момент во животот, да, во Јапонија. Горде, ти се памтиш вака така. Навистина, дали се слушаме? Да. Навистина имав едно... Јас ово морам да го кажам... прекрасен настан во мојот живот. 2018 имав чест да настапувам со Синтезис во Токио, во Јапонија. Имаше околу 600 до 700 души публика имаше во една прекрасна концертна сала во Токио. Беше толку себеспрекорно, јапонците толку се многу прецизни и точни на време. Тоа е такво нешто да доживее, секој го посакувам. И стекнав еден многу добар пријател, тој е познат светски оперски пејач, светски познат оперски пејач бас, тоа е Казухиро Котецу. Ја засака македонската музика и постојано ми пишува и постојано ми вели: Јапонија ме чека, вас ви се вратите отворени повторно да пееме македонска музика. Дури и еве слушателите, нормално и оние што не следат, може да проверат на интернет, Казухиро Котецу ја промовира македонската музика на тој начин што снима македонска музика, пее македонска музика. Таму имав чест да пеам со него, да настапувам на концертот, каде што ја пеевме заедно во дует Болен ми лежи Миле Поп Јорданов. Нормално пред се тој ја пееше, повеќе од песната тој ја испеа сам, така беше договорот, а пак ние со Синтезис требаше да научиме една јапонска песна. За прв пат во животот имав такво едно чудно искуство. На јапонски пеев, искрено на јапонски пеев. Ја научив песната на памет, звучеше многу интересно, таа имена нико како некој си Evergreen, као на пример кај нас Чија си. Так. Чија си, ти му носиш. Имам, дали можеш да малку за нашите слушатели едно делчен да испееш? Може, колку што ми останало во сеќавање. Интересно е. Уео муите арко нами га на коборе на јо но муи да су ару но ки Китори бокочино јору. Така некако звучеш искрено. Имам и на Фейсбук, мислам дека остава на песната. Ма одлично, мене ми е навистина одлично. Исто ми беше многу интересен момент кога ти зеде на јапонски да пееш во Австралија и кога ја раскажа целава случка што сега ни ја раскажа и нас овде каде си ја слушниме и ние и моите слушатели тука во Прилеп и по широком. А сега би сакала... Горде, јас се обидувам секогаш да ја промовирам македонската музика и тоа ми е пред се. Таму успеав тоа да го направам, заедно со Синтезис, многу нормално. Без Синтезис тоа ќе немаше шанси да се случи. И со Синтезис имаме уште плюс два настапи, три во Македонија. Едниот е во Крушево и мислам дека два пати во Охрид имавме чест да настапуваме. Имаат многу почит кога ќе слушна за Синтезис надвор и навистина јас кога настапував во Јапонија едноставно се очекуваше од мене нешто. Знаја за Синтезис дека ќе даде се од себе. Ако ви кажам дека јапонците се прецизни до секунда, може би ќе се изненадите, може би не. Мене ми беше чудно како балканец. Знам да го почитувам времето, меѓутоа знаеш како е горде кај нас, па да закаснеш 10 секунди не е страшно, па и минута. Да. Таму доаѓа буквално пред настапот
секој сат. Например, доаѓа човек специјално со Motorola во себе и вели, имате уште сат време, спремајте се. Потоа доаѓа и вели, имате 45 минути, па пола сат, па 15 минути. И последните 5 минути седеше тука и само 4 минути, 3 минути, 2, па почна 10, 9, go, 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 go. И ти одиш на сцена и се петен професионално, се средено како што треба. Такво искуство посакувам на сите, а македонската музика пред се ми беше репер. Имаше многу амбасади таму горде. Имав прилика да разменам мејлови, контакти со разни амбасадори, со разни држави. Им подаривме цединја, така да тоа беше промоција на македонската музика. Не толку на Дарко Белодиловски, колку на македонската музика. Тоа е тоа. Тоа е најбитно. А сега ги поздравувам и нашите слушатели со уште една македонска музика од Дарко, што мислам дека ти е нешто повеќе одлична карта и ќе разговараме повторно, кога се вратиме во студио. Радио Бела.
Сега ја слушнавме песната од мојот колега Дарко Билбиловски Кучково, која што е негова лична карта. Па би сакала, Дарко, да ми кажеш кој беше главен виновник ти да испееш оваа песна, која направи музиката, аранжман, текст. Па, горда е вака се, оваа песна само по себе си има своја приказна. Оваа песна е од почит спрема тоа што еден човек од Австралија, нашинец, Бале, не оној што ти го знаеш, овој од Сиднеј Волнгонг, е попотекло целото Кучково и си го сака своето село многу. Тој беше иницијатор на некој начин за песната. Јас го прифатив предизвикот, Кучково е близко до мене и навистина е многу убаво да се посети, има што и да се види. Имате многу манастири, 2-3 манастири, има многу цркви. Имам еден прекрасен крст кој што е изграден како еден символ на самото село со прекрасни природни убавини. Манастир имам стар манастир од 1346 година, тоа е 14 век, значи тоа е пред 7 века, навистина од монументално значење. Е, сега да се вратиме назад ке песната. Песната ја направи аранжманот и музиката ги направи Сашо Ливрински, а пак тука имаше една друга љубовна приказна поврзана со селото Кучково. Текстописецот кој што се нафати да пишува песна, да ја пишува песната, ја напиша од љубов спрема жена му, затоа што жена му е од селото Кучково. Текстописецот се вика Франјо Перич. Така да имаше многу задоволство вкрстени во оваа песна. И што ми исто така задоволство и сатисфакција, Гоце Зрладжијата од Синтезис, нашиот прекрасен инструменталист, свири, ја свири токму зрлата на оваа песна. И како што кажа Горде, можам да се согласам дека оваа е песна која што е на некој начин лична карта за мене. Меѓутоа, има уште една песна која што е многу по позната во народот и која што навистина до пред некое време се пееше на свадби, е моја песна лично, свадбарска песна, знам дека и тоа ќе го наговестиш. Дури вчера се изненадев и видов дека веќе и ковери и кавери прават со таа песна. Една група, не знам како, дали е Лита или Јупитер, не знам како се групата, баш треба да проверам на YouTube, меѓутоа ја има направено како кавер. Тоа е она што би можело да го кажам околу Кучково и околу она што се нарекува како моја лична карта. Горде? Так, навистина мене ми е многу жало што време во поминува толку многу брзо, неусетно, а кога имам соговорници како вас двајца, еден час нас ни помина како една минута, а ние имаме и те како да направиме следен пат кога идите овдека во Прилеп емисија, правиме во живо заедно со вас и кога му кажам на Никола, нема граница за емисија, ако трае пола ден, ние си разговараме тука на радио, па нека не слушаат сите наши слушатели и да не гледат, али навистина одамна се немавме ни видено ни слушнато, а имаме толку многу да кажиме. Посебно со некои колеги што се како вас, кои имате стварно богата кариера и имате што да кажете, али сепак времето нас ни е доста кратко. Би сакала да ве прашам сега за вашите идни планови кои ви се
да ја изуземиме ситуацијава со корона, да се надеваме на нешто позитивно, дека што побрзо ќе помине, како што каже и Дарко, дека гледа светло на крајот од тунелот, така и сите се надеваме дека наскоро барем нешто од нешто ќе се промени со нашава професија. Данијел? Што ти беше уште еднашка прашањето, што ни е план? Кои сте вашите планови за иднина? Нормално, не се откажуваме од музиката. Првенствено, нови песни, нови аранжмани. Му дадов прекрасна идеја, треба да ми направи песна, јавно да, кажувам, ми должи песна во наводниците. Ние ја почнавме, ама како што задлабочуваше ситуацијава, се откажавме, меѓутоа тоа стои, може секогаш да се доправи, што значи една песна спремаме. Јас може би ќе спремам неколку ора инструментални за некоја си најава, може би за некој албум, може би наредната година. И нема откажување и од работа, и од музика, и од творење, тоа е тоа. Точно така. Дарко... Чекаме да се отвори сезонава. Се надевам дека може би заедно и со тебе, Гордана, ќе отсвириме некоја свирка, некоја свадба, некоја веселба. Ние сме тоа трио. Добро што сме се покажале. Се надевам дека барем предниот месец ќе има нешто така. Да. Дарко, твоите планови за иднина? Моите планови, Горде, јас веќе како да ги кажам, со Данијел имаме една заедничка песна, конечно. Јас дадов една добра идеја, која што може да биде навистина добра песничка. Сепак со тоа треба да пресуди на крај публиката. Таа е тој филтер што одлучува дали е добро нешто или не. Ние можеме колку сакаме да се зборуваме, вау, песната е супер, ти видите што ќе направиме ние мигата. Ако не се допадне на публиката, тоа е веќе нешто друго. Тоа е една работа со Данијел и друга работа е што, како што кажав и преска Горде, дека имам песна која што е веќе отпејана, чека мастер, да се досреди во студио, спот кој што е веќе 90% готов. Песната се вика Гавраново пиле, автор на песната е, таа песна, мислам дека е народна, мислам, не ме фаќете за збор, се вика Гавраново пиле и е песна што ја карактеризира Малешевијата поточно, односно Берово, или уште поточно Владимирово. Тамо е сниман и спотот на таа локација во Владимирово, да да биде автентично. Песната ја направи аранжмански, нормално и професионално, господинот Горан Алачки. Треба да довршиме таа недовршена работа и треба да практично ја пласирам во етерот таа песна. Како што кажав, гледам овој пат навистина светло во на крајот од тунелот, бидејќи гледам многу луѓе кои што се изборија со оваа ситуација, со коронава, гледам многу луѓе кои што се вакцинираат, а и светот пополека се ослободува, така да ќе дојде време кога повторно ќе се вратиме на настапите. Внимателно морам да кажам дека го бирам времето. Гледам дека сега е добро време за тоа и навистина планирам да ја пласирам оваа песна, која што е навистина со огромна тежина. Има еден, тоа ќе оставам публиката да пресуди, јас кажав, јас не сум никој ништо, се поклонувам на публиката во однос на тоа која песна е добра, а која не. Јас се потрудив, навистина се потрудив од срце, драга публико. Очекувам да вие го кажете вашето мислење кога таа ќе излезе во етер. Јас еве сум оптимист дека во наредниве 30 до 60 дена треба веќе да излезе во етер таа песна, реално согледано. И песната има многу чуден мелос, не секојдневен на пеење. Може би малце е доближена до егејскиот стил, меѓутоа не е егејска песна воопшто. Нешто ново, нешто што ни јас го немам пеено на таков начин. Меѓутоа, која ќе слушне публиката ќе каже, имам уште некои други планови, меѓутоа, најпрво ова што е во догледно време, она што можам да го согледам, она што ми е реално, и навистина од се срце ќе го подарам на публиката и мојот труд, моите песни, за да се осети таа енергија и за да навистина ја испочитувам публиката. И поздравувам твоите слушатели, бидејќи навистина е бесценето да имаш подржувачи. И до
она што се веди доследно слушање, ви ветувам барем една од овие две работи кои што ги кажав пред вас. Јас сум сигурна дека кога нешто се работи со љубов, успехот е неизбежен. Многу пати тоа го повторувам, дека се чувствува таа љубов која и тој труд кој го вложуваме во секој наш настап и во секое наше авторско дело. Така. Ја тука би ви се заблагодарила на вашето гостување, што ми бевте денеска гости, што ја направивте таа чест и одделивте од вашето време. Да му понудиме на нашите слушатели македонска музика и да уживаат заедно со нас и со нашава емисија. Ке ги поздравиме за крај со едно орце од Данијел Чапар и секако во текот на денот ке имат можност да уживаат во вашите песни, кој што немавме време да ги пуштиме во текот на емисијата, за жал, затоа што имавме толку многу да си кажеме. А исто сакам и да го пофалам Данијел, зашто тој навистина беше неуморен за време на пандемијава, што секогаш и бараше и да се прават и нови песни, и секогаш имав покана, и јас да даре знам дека и ти исто имаше покана, само ја и ти бевме малку неажурни. Не, јас не сум неажурен, колку што навистина многу сум сочувствителен со ситуацијата, е тоа можам да кажам. Па да, на секој различно ми некако паше. Не можам да направам таков потек, бидејќи и јас не се чувствувам најдобро, бидејќи сме преокупирани со и бомбардирани со ситуацијата. Како јас да испеам нешто професионално, како кога денеска од вашето соседство снемуваат еден-двајца луѓе, кога од вашата држава најднаш ти одат 50-60 луѓе, јас, то мене ми смета и затоа чекав малку да се стабилизира состојбата. Оно што Данијел го прави, навистина го прави од се срце и му честит. Да. Да и јас. Тука би ме поздравила вас и би се заблагодарила за вашето гостување денеска. Секое добро на вас, чувајте се. Секое добро на вашите фамилии, на вашите најмили. Од срце ви посакувам. Би му посакала секое добро и на моите слушатели да се чуваат, да внимаваат на себе. Жалосно ми е што дојде време да го кажуваме тоа нешто. Исто така имам еден интересен Никола податок да кажам за нашите слушатели како произлегло нештото на здравје кога кивнуваш. Луѓето многу се разболувале предходно во давнешно, не знам, некој си век уназад и едноставно кога ќе кивнеле тоа секој се плашел да не почини некој во нивна близина. Да. Били почнале да кажуваат на здравје и мислеле што тоа нешто ќе придонесат за тие побрзо да оздрават, така сега и ние. Секој еден втор збор, секоја мисла ни упатена да останеме сите во добро здравје и да се чуваме. Да се надеваме дека ќе ни дозволат што поскоро да ги забавуваме нашите гости со жива музика и да го правиме тоа што знаеме ние да го работиме најдобро и за што се бориме и за што живееме на некој начин. Барем можам да кажам за себе си дека живеам за музика, ја сакам музиката и едвај чекам да ни биде удоволено да можеме да го понудиме тоа и на нашите гости кои што доаѓаат на нашите настапи. Тука би ве поздравила, драги мои, уште еднаш за крај да си ги поздравам и девојките од студио Мона, како што кажав, тие се погрижија денеска за мојата шминка, за мојата коса, која што Никола ме пофали, дека права коса. Ама ние не ја видовме. Одлично. Може да поедите и да си резервирате кај нив на 077640054. Тие се тука за вас секогаш. Ве поздравувам и ви посакувам убав и пријатен ден заедно со Радио Пела. Thank you.